Со вклучување на сирените на возилата за брза помош, почна предупредувачкиот протест на вработени во здравството за поголеми плати. За време на паузата, здравствени работници и административно-технички персонал од независниот синдикат ПРИКСОМ излегоа пред установите каде работат и ги кажаа барањата за, како што велат, да имаат достоинствен живот. Со 25 години стаж, платата ми е помала од почетна плата на сите маркети во Македонија. Значи, со тоа не сакам јас да деградирам некоја професија, туку сакам да ви кажам како стојат цифрите. Бараме 30% покачување на платите за цело здравство, 4% ефективен додаток. Бенефициран работен стаж и трансформација на вработените од определено на неопределено време. Значи, се бориме за тоа.